Денеска сака да ви изборува за македонската носија. Директно оди на вториот слайд, ако... Ете така. Да. Националните носи во Македонија задржуваат трагиотантичката култура и елементите на старата балканска и словенска култура. Македонските носи се карактеризираат со богатство и украсување. Западната Македонија е вистински мозаик од различни убави носи, каде женските носи се од поголем интерес. Ја живеам во Струга и овие се некои од нашите носи. Ова е од селото Јабланица, ова е од селото Радожда, Мали Влај и Вевчани. Во секое село имат различна носија. И овие сме ние, нашата фолклорна група, играорна група. Вистина, Кристина, ти одиш на играорна, така? Играш во фолклорен, значи, некој ансамбл, така? Да. Одлично. Како ви се вика друштвото? Аминта. Аминта? Одлично. И кои сплетови ги играте или ора? Водарки, Бувчанско, Беровка, Селско оро игравме. Браво. Браво. А тоа, значи, кога си била во Македонија или таму каде што си сега? Тука каде што си? Имаме едно здружение од македонци во Италија. Во Италија, аха. И така си правиме забави, играме фудбал, па имаме група од играорна. Така. Навистина. И вака си се облекувате во носи кога ги правите тие забави, затоа што претпоставувам се забави каде што има македонска музика, македонски песни, ора, така? Прекрасно, прекрасно. Ајде да слушнеме за везот. Главната карактеристика на македонската носија е везот со геометарски шари и накити изработени од метал или сребро и плодовите од природата. Так, од природата. Да. Како карактеристичен украс, особено на жена. Како? Да, продолжи. Како карактеристичен украс, особено на женските носи, најмногу се везет кошули и покривките за глава. Така. Везавите се развивале на целата територија од Македонија. Во овие носи доминираат црвена боја, зелена, жолта и сина. Македонскиот народен вез јасно сведочи за оригиналност на неговиот создавач, жена. Така, тоа е македонската жена која што ги креира и ги твори